Пред склучување на новите договори, тутунарите бараат 20% повисоки цени. Барањето е упатено преку Сојузот на здруженија на тутунопроизводители на Република Македонија, од каде на откупувачите им препорачуваат понудените откупни цени по класи и типови тутун да бидат повисоки за 20%. Ланската реколта на тутун беше откупена по просечна цена од 217,5 денари по килограм, а сега тутунарите бараат просечната цена да биде 244 денари. Мислиме дека откупувачите ќе ја прифатат нашата препорака заради зголемените трошоци за производство. Индикатор може да им биде и владата која за 20% ги зголеми субвенциите. Доколку и тие ја зголемат откупната цена, се надеваме дека тутунопроизводителите ќе го зголемат своето производство. Стои во реакцијата од Сојузот. Барањето на тутунарите доаѓа во период кога во тек е пријавување на новото производство за оваа година и потпишување на новите договори. Досега од ланската реколта се откупени повеќе од 23,5 илјади тони тутун, со просечна цена од 217 денари за килограм.